Во однос на неплатеното отсуство во приватниот сектор, согласно Законот за работни односи, работникот може да отсуствува од работа без надоместна плата и придонеси од плата, во случаи и под услови утврдени со колективен договор, но најдолго во 3 месеци во текот на календарската година. За време на неплатеното отсуство на работникот му мируваат правата и обврските од работниот однос, односно нема платено придонеси од задолжително социјално осигурување. Колективниот договор за приватниот сектор од областа на стопанството ги утврдува условите кога може да се користи, значи, неплатено отсуство, и тоа е во случај на нега на член на семејството, за изградба или поправка на куќа, односно стан, за учество на културни и спортски приредби, за учество на конгреси, конференции и слично, за лечење на своја сметка и во други случаи утврдени со колективен договор на гранка, односно оддел, односно на ниво на работодавач. Одлуката за отсуство од ставот 1 на овој член во колективниот договор ја донесува работодавачот или друго лице кое што е овластено од него во согласност со потребите и одлуката се донесува во согласност со потребите на работниот процес.